Полициската станица Кочани денес одржа превентивни предавања на граѓаните од третата доба, како да се заштитат од крадци и измамници. Главната цел на ваквите тематски предавања со пензионерите се сѐ позачестените измами со дрва, пари и накит. Оно што у последно време се појавува и нагло оштетување, крадење на пари, на предмети, на други работи и користат го оно најболното, или болни луѓе, стари и замошени болни луѓе, или у позрели години, и они се појавуваат, овај, нарочно после доаѓањето на пензијата, после примањето на пензијата. Така да доста наши луѓе што имаат и помали пензии доаѓаат до ситуација да со такви едни постапки од тие непожелни гости да останат без пари или да дојде нивната егзистенција во прашање. Ние сме благодарни и ќе продолжиме со таа соработка и сметам дека тоа ќе биде само од интерес на луѓето. Граѓаните отворено разговараа пред претставниците од полициската станица Кочани со какви сѐ ситуации, немили настани се соочиле. Голем е бројот на случаи кога повозрасните лица се физички нападнати. Доаѓаат, побаруваат пари, пријавуваат оти имаат болно лице или некоја друга непожелна, овај, состојба, лажно, овај, пристигнуваат оти требаат итно пари. Зимаат ги парите и бегаат. Или додека влезе, има и такви хумани луѓе, да се помогне колку може, ако остават отворена врата, он влегува внатре, зима некои скапоценности и старата додека се заврти, да се врате назад, тоа веќе направено. Зголемениот број на измами, кражби на подрачјето на СВР Штип, полициската станица Кочани за време на летниот период ја алармираше потребата од едукација на пензионерите. Освен во Кочани, вакви предавања полициската станица Кочани ќе одржи и во општините Чешиново, Облешево и Зрновци. Инаку тематските средби со пензионерите се дел од проектот „Полицијата и граѓаните заедно“.